Постои сериозен интерес и волја за продолжување на процесот на преговори во македонско-грчкиот спор, но драматичен напредок за решавање на прашањето со името не треба да се очекува во следните неколку месеци, оцени медијаторот Метју Нимиц по средбите со премиерот Заев и шефот на македонската дипломатија Димитров. I don't think it's the right time to make definitive concrete proposals right now. I think we need a period where the two sides can talk to each other, there can be intelligent conversations. We have a new government here, we have a new context in the region, so I think things will move along, but I don't see a dramatic events in the next few months. На средбата Заев истакнал дека процесот околу името ќе биде воден исклучиво јавно, со државен консензус, со опозицијата, со председателот на државата и со македонските граѓани, се вели во соопштението од владиниот кабинет. Нимит за прв пат формална средба имаше и со Ахмети, на која добил уверување дека Дуи ќе се заложи за што поскоро изнаоѓање на компромисно решение за спорот со името. Неофицијално медијаторот требало да се сретне и со лидерот на опозицијата Груевски, но таква средба, како што посочија од ВМРО-ДПМНЕ, за сега не била планирана. Нимиц, кој во земјава останува и утре, нема веднаш да замине во Атина, бидејќи шефот на грчката дипломатија Кодзиас во моментов учествува на преговори за кипарското прашање. Посетата на официјална Атина, како што потврди, ќе биде презакажана.